Почитувани, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада. Кога го паркирате вашето возило во паркинг зоните во Тетово, имате рок од 10 минути за да испратите СМС порака. Кога тоа време ќе истече, на возилото се поставуваат блокатори. Доколку не се појавите во рок од 1 час и не платите 1000 денари, возилото се носи во ПАЕК службата, каде што казната 1500 денари. Хаотична е целокупната состојба со паркирањето во Тетовското градско подрачје. Тоа го тврдат од ПАЕК службата, кои секојдневно ги подигнуваат непрописно паркираните возила. СВР Тетово пак вели дека во наредниот период ќе ги засили активностите за регулирање на паркирањето. Речиси секојдневно ПАЕК службата подигнува од 5 до 10 возила. Бројката се зголемува во деновите кога се вршат акцијски контроли во соработка со полицијата. Од ПАЕК службата велат и дека возачите често знаат да прават проблеми, кога заради непрописно паркирање се санкционирани. Додаваат дека состојбата со паркирањето во целиот град е хаотична. Да збораме реално, све да се паркират лошо. Значи негде кај што имам ја простор, кревам, негде, например, по некои улици кои се тесни многу, кои е сообраќај, например, болница тамо, поќе идемо превентивно, иначе тука е хаос. Тука е хаос, значи, увек има нешто хитно кај болница. Од секторот за внатрешни работи Тетово пак информираат дека во наредниот период ќе ги засилат активностите поврзани со паркирањето и застанувањето на автобусите и такси превозниците во Тетово. Во рамките на тие активности, полициските службеници ќе ги санкционираат сите оние кои нема да ги користат 40 наменски стојалишта и свртувалишта определени за таа цел од Тетовската локална самоуправа. Ова посебно се однесува на така наречените диви таксисти. СВР Тетово исто така ќе ги интензивира и другите активности кои го регулираат паркирањето во централното градско подрачје. Погрешно паркираните возила без исклучок ќе се санкционираат и подигнуваат од ПАЕК службата пред се оние возила кои го попречуваат нормалното и безбедно движење на другите учесници во сообраќајот, посебно во близина на училишта и други јавни објекти. Зголемен е бројот на лица со симптоми на грип во Тетово. Медицинските лица со совети за одржување на личната хигиена со цел спречување на ширењето на грипот. Во екот на сезоната на грип амбулантите во Тетово полни со пациенти кои имаат клинички знаци за грип. Тие најчесто се жалат на општа слабост, проследена со респираторни проблеми и висока температура, вели доктор Тимосија Јовановски од приватната здравствена установа Медика Центар. Кај грипот првично преовладуваат симптомите, општите симптоми. Пациентите се жалат на општа слабост, болки во мускулите, главоболка, и дури потоа се јавуваат знаците од респираторниот систем, како кашлица, течење на носот, болки во грлото. Овие се типичните симптоми кои се јавуваат кај типична инфекција на грип. Би сакал да споменам некои од други симптоми кои би можеле да значат посериозна форма на грип, да ги наречеме алармантни симптоми. Тоа се недостаток на воздух, кај децата и малите бебиња помодрување кај возрастните, крвав исплувок, конфузија, значи пациентите имаат вртоглавици, пад на крвниот притисок, намалена продукција на урина, особено кај бебињата. Не секоја зголемена температура и кашлица значи грип, вели доктор Јовановски. Разликата помеѓу вироза и грип е во сериозноста на симптомите и пред се време траењето. Вирозата обично почнуваат вирозите со обратно од грипот. Значи прво се јавуваат симптоми од респираторниот тракт, значи пациентите почнуваат да киваат, да им тече носот, да им се затнува носот, болки во грлото, кашлица, и понатам и потоа може да добијат општи симптоми како зголемена температура, болки во зглобовите, општа слабост. Кај грипот тоа е првично се јавува и е многу поинтензивно. И се разбира, вирозите траат неколку дена, 2 до 3 дена, а грипот може да се пролонгира подолго.
Советите за првична терапија на лицата со симптоми на грип во домашни услови се одмор и повеќе течности, како и примање на лекарства за намалување на високата телесна температура, но ако нема подобрување да се обратат на лекар. Ако имаат зголемена температура и болки во мускулите и слабост, логично е да одмараат, значи и тоа во кревет. Значи пациентите строг одмор и земање голем број голема количина на течности и борење со температурата на вообичаените начини. Значи кои би биле тоа? Земање на антипиретици, дури можат да ги земаат антипиретиците на секои 4 часа и да ги земаат во повисоки дози ако не помагаат и дури може да ги комбинираат неколку различни вида на антипиретици одеднаш. Ако по неколку дена после оваа симптоматска терапија која се нарекува, не поминат симптомите, тогаш да се јават на доктор. Медицинските лица советуваат дека најдобрата превенција на грип е сезонската вакцинација на ризичните групи граѓани, додека за спречување на ширење на грипот треба да се применуваат општите мерки за лична хигиена, како и избегнување непотребни контакти со други лица. Советот на општина Брвеница денес ја одржа 32-та седница. Деталите ги има колешката Даниела Билбиловска. Со одлука на Советот, општина Брвеница ќе го кофинансира проектот за рехабилитација на локалниот пат од Сушички мост до депонијата Русино. На денешната седница беше усвоена и одлуката да се дадат финансиски средства за креирање платформа за регионален географски информационен систем за сите општини од Полошкиот плански регион. Првата одлука е кофинансирање на проектот за реабилитација на локален пат во село Сушиски мост во депонијата Русино, од кај општина Брвеница доделува 413.416 денари како кофинанција. Кофинансирање иде по број на жители, така да сите 9 општини што припаѓаат на Полошки регион треба да кофинансираат по број на жители. Втората точка е одлука за креирање на платформа за регионален географски информационен систем за сите општини од Плански Полошки регион во вредност од 225.000 денари, бидејќи и ова исто е по број на жители, ние како општина се задолжуваме да кофинансираме износ од 225.000 денари. Ова ќе биде како системот да имат пристап на секое место, како едно шалтерски систем. Значи да имат пристап без разлика дали граѓаните се од Гостивар или од Тетово, да можат во Плански регион да можат да ги извршат своите услуги без разлика на кое место се наоѓаат. Советниците гласа и за предлог одлуката за армирано бетонски канал за атмосферски води во село Горни Челопек. Градската библиотека во Гостивар брои околу 900 членови. Најверни читатели од секогаш биле децата, но библиотекарите сметаат дека во денешно време предност има интернетот отколку книгите. Додаваат дека учителките и родителите треба да ги мотивираат децата повеќе да читаат. Во Гостивар нема многу места каде што може да се купат книги, но затоа градот ја има една од најснабдените библиотеки со над 60.000 книги. Библиотеката функционира во склоп на Центарот за култура Асном и е поделена во два оддела – за деца и за возрастни. Ги запрашавме библиотекарите колку гостиварци ја негуваат и развиваат културата на читање и каква литература најчесто одбираат. Во одделот за деца има околу 600 членови. Тие најчесто доаѓаат за да позаемат книга која им е задолжителна лектира на училиште, а се уште важат за најверни читатели. Сепак, библиотекарите оценуваат дека порано постоела поголема заинтересираност за читање и апелираат до учителките и родителите да ги мотивираат децата да поминуваат повеќе време со книгите. На учителите ги порачаме да ги тера децата да учат повеќе, на родителите и тие малце да работат дома со децата, и децата повеќе да бидат поинтересни за читање, да не седат повеќе со телефони, така тоа е. Сакаме и ние да имаме повеќе работа, повеќе деца, тоа е убаво. Одделот за возрастни брои околу 300 читатели. Овде најчесто се бара белетристика, а меѓу најчитаните се делата на Никола Спаркс, Пауло Коелјо, Гија Мисо, Сидни Шелдон и други.
Тие повеќе слободна литература. Моментално сега ова година не читаат многу лектири, многу повеќе слободна литература, романи. Ани многу имавме студенти од медицината, ама годинава гледам послабо е. Не знам зашто. И бајги доста книги имаме за медицина добиено како подарок. Види сега, по поранишните времиња многу читатели имавме и читална, идеа пензионери, читаа новини, све. А сега, не знам, само децата и тоа, еве, до сега 262 члена имаме до сега, например. Книжниот фонд на градската библиотека во Гостивар секоја година се обновува и полиците се збогатуваат со нови наслови. Доколку се исполнат плановите на установата, во текот на 2020 ќе биде обезбеден и соодветен простор за читална. Од Демократската партија на албанците денес на пресконференција ги обвинија градоначалниците на општините Тетово и Гостивар дека не ги исполниле ветувањата кои им ги дале на граѓаните. Наместо да ги решаваат проблемите со загадениот воздух, тие размислуваат само како и со кого да коалицираат на престојните избори, велат од ДПА. Се работи за собраќајот медеж во главните градови на Полог, имено на општина Гостивар и општина Тетово, сите пред изборни ветувања што беа не ги исполнија и денеска може да кажеме дека ситуацијава уште се влошила, дополнително и воздухот во Гостивар и Тетово се влошува. Теута Арифи, градоначалникот на Тетово, наместо да се ангажира за решавање на проблемите на тетовчаните, таа калкулира од сега дали ќе оди на постизборна коалиција со ВМРО или СДС. Истово го прави и градоначалникот на Гостивар Таравари, кој наместо да се грижи за воздухот во Гостивар, за собраќајот во Гостивар, калкулира дали ќе оди во предизборна кампања со таа партија или тие партии. Значи, за нив најважно е коалиционните партнери што ќе ги имаат пред или после изборите. Наместо тоа, тие би требало да се фокусират на проблемите на граѓаните, општините, проблемите во општините што ги водат. Пронајден хероин кај Гостиварец, приведена 34 годишна жена заради агресивно однесување кон полициски службеници, како и приведени 6 странски државјани поради нерегулиран престој. Следуваат деталите од билтенот на СВР Тетово. Вчера околу 13 часот и 20 минути на улица Мајор Чеде Филиповски во Гостивар, полициски службеници на СВР Тетово одделение за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 56 годишен гостиварец при претрес на неговиот дом и помошните простории, реализиран со судска наредба. Во помошен објект штала пронајден му е хероин. Тој е задржан во полициската станица Гостивар и по целосното документирање на случајот ќе му биде изготвен соодветен поднесок, со кој денеска ќе биде изведен пред судија во претходна постапка на Основниот суд Гостивар. Вчера околу 20 часот и 20 минути при спроведување акцијска контрола во угостителски објект на крстосницата на улицата Илинденска со регионалниот пат за Тетовска Брвеница, 34 годишничка од Кичево, откако била легитимирана, се однесувала агресивно и ги навредувала полициските службеници. Приведена е во полициската станица Тетово за расчистување на случајот и против неа ќе следува поднесок. Во полициската станица Тетово исто така во оваа акцијска контрола, но поради нерегулиран престој биле приведени и 6 странски државјани, 2 машки лица од Република Косово на возраст од 23 и 25 години, 3 женски лица од Косово, 2 на возраст од 19 и 1 од 20 години и 1 женско лице од Република Албанија на возраст од 18 години. Женскиот одбојкарски клуб Бамикор од Тетово со нов тренер веќе се подготвува за продолжението од сезоната. Милан Ристовски е назначен за нов тренер на женскиот одбојкарски клуб Бамикор од Тетово. Амбициите на клубот оваа сезона се насочени кон пионерската и кадетската екипа, кои веќе обезбедија пласман помеѓу најдобрите 8 во Македонија, додека за првата екипа настапуваат девојчиња помеѓу 12 и 15 години. До сегашнава сезона
може да кажеме дека сме задоволни од досегнативе резултати. Во сениорска конкуренција, после 22 години активно учество, ова година за прв пат имаме млада и нова екипа. Очекувањата и нивните резултати сме задоволни. Во младинските конкуренции, во кадетска и пионерска конкуренција, значи тука имаме добри резултати, во двете групи сме прво место во група и очекуваме да играме во првите 4. Значајно е да се напомене ова полусезона дека имаме нов тренер, тоа е Милан Ристовски, кој учествувал во формирањето на ОК Бамикор заедно со доктор Раско. Милан Ристовски, начело на стручниот штаб на Бамикор, се враќа после пауза од 10 години. Ние со ова млада екипа на Бамикор почнавме со зимските подготовки што многу рано, значи после празникот Божич. Работевме на повеќе локации во Бамикор, во фитнес центарот, во салата на основно училиште Лирија, тука исто во Цеделчев и бевме некои пати на терените горе на Попова шапка. Се работи за многу млада генерација, значи ова година екипата е многу помладена, тоа се девојчиња од 12 до 15 години, кои што со ново наснатата прилика во клубот добија шанса ова година да играат во повеќе категории. Значи имаме годинава пријавено пионерки, кадетки и сениорки. Исто така, значи од ова продолжка сезона, условите во клубот се многу, да кажам, подобрени. Одборкарките добија комплет нова спортска опрема, добија многу подобри услови за тренинг, имаме повеќе сали на располагање. Секако тоа е многу голема мотивација за нив и тоа придонесува да се зголеми многу бројот на членови, како во овие категории кои се напреваруваат, каде што ние селектираме веќе квалитет, што мислам дека со тек на месеците кои што следат ќе дојде до израз. Сезоната во сениорска конкуренција продолжува во четврток, кога ќе се одиграат првите надпревари од Купот на Македонија, додека првенството во плей-аут лигата ќе започне на 15 месецов.